Що е това признание, ме интересира? Това е от конвенция от Скопия на нокни волци. Добрия на трето място. А кой е Цветан Трайков? Цветан, бе, Цветан. А, печок индустриал. Да. Полно детен се така малко. Повече. О, лево, десно. Малко повече полно. С гитарана? Да, го знаем. Да. Браво. А що е Цветан Трайков? Мутурджи. Мебелджи. Даниел Ангелов. Е, в съноги му неговото скромно тату студио. Може ли така да се изразам на Даниел Ангелов? Скромно тату студио. Ситуали да. Стики тук са правени от твоята рака, лева или десна? Десна. Значи ти снеси левоча. Левата ми е слава страна. Левата ти е слава страна. Сега ме интересира, що е разликата, кога си левочар и кога си десничар? Разликата е старт на слика. Дефинитивно. Значи с лева ръка водиш от лево кьоше спрема десно. Лево доле кьоше спрема десно горе. А десно е обратно. Десничар стои. Или деснак, ще викаме. Или деснак. Най-често левичари кажуват луѓето, кои што се льогави, ако може така да... Или малко е лев. Ости го, малко е лев. Аз познавам. А мислам дека, напротив, уния, кои што се левичари, се малко на некое по-друго ниво, за разлика од сите останати. Сега, не може за секој да се каже што е индивидуално, ама во најголем процент. Не, мора сам човек да се фали, разбираш. А со која нога шутира, со лево или со десно? Со двете. Како бе со двете? Сакаш да кажеш дека си професионален футболист? Футболист. А? Спорто ми е много слаба страна. А кога те е яка страна? Спиена. Значи, размислювам, сега ще кажеш, много по-често влеваш от други димензии, да. Затова ще усълно некои път, това ще можеш да го видиш, никога не можеш да го видиш. И благодарение на това отмаряне или спиене, Ева се радият няколко татуважи тук, кои ще ги църташ на редният ден, така ли? На редният ден се радият. Па, обично пред спиене се радият, вечно време. А се реализира другият ден. Значи уметник почнува да живее вечно време. Никой не църта денско време. Не знам защо. Действо на стимуланс ли се прави това или не? Ми, за кой как? И аз съм чист. Сигурно. Па съм малко ракия. Добра домашна и се изведо. Виж, пак трябва стимуланс и дечко. Али, не за време на работа. Аз имам 6 оръжи в метал на мене. Дали това ме прави оръжен? Имах симпатия, оръжица, брат. И оръжица, да. И сега заради родина симпатия, цял оръжица. Цял оръжица. А добро, сами си да имаш симпатия да цавика цвета. Цял ли си? А? Цвета. Расът. Или трандафилка. Трандафилка, вече. Кой още го кръстува дето трандафилка?
Татуирањето во ствари треба да има некоја си позадина, некоја приказна што те сврзува со твојот татуажа. Има ли некоја, ема да кажеш, некоја, навистина некоја приказна на некој човек кој што ти има дојдено тука во твоето тату студио, нема да го откривам нормално името, некоја тажна приказна со која што таа тажна приказна ја изразува со некоја слика на неговото тело. И ти има раскажно зошто ја сака баш таа татуажа и така. Да, да. Значи, повеќето случаи се уствари такви, со тажни приказни, ајде. Значи, дали од фамилиарен аспект, дали од любовен статус и било како, значи, има доста... Од психички аспект, така? Психички аспект. И, ајде, кажи, сподели некоја интересна приказна, која може би ке ги разнежни нашите гледачи. Да, и најзакоравените срца ќе бидат разнежни. Не, разнежни. Па не ми текна во моментот, ама... Да, може да размислам, па подоцна... Та ми се јавиш, да. Да. Чекам, тука на линичка. SMS пейджер, ова, она... Дани Ангеловч, дали мислиш дека ова песна која што одва позадина има авторски права и ќе можеме благодарение на нејзините авторски права да не ја објавиме на YouTube затоа што ќе ни биде хакнат од оној кој што има заштитено? Јас мислам дека ако не слушнат што правиме, ако не видат што правиме и слушнат што музика, може пари ќе ни дадат. Ти што мислиш? Јас викам уопште да не мислам и да чекам одговор од надлежните. Yes. Шазам, брат, на мене ме увојат како куќи да сечат, разбираш? Шо те увој? Куќи ти дадат некој забранат, кај се усекиш по-жив, разбираш? Ти кажуват, е, ти со систему. Не смееш така и се што не смееш е по-сладко. Така ли сакаш да кажеш? Да. Забрането секогаш е най-сладко. Да. Освен за женските. Това не важи, оти ние много се лютаме, мачките. Имаш си младичо женска? Да, имам, да. Колку годишна е вашата врска? Долгогодишна. Долгогодишна? Да. Година и нешто. Да. Ама супер е. Европски живот, европски стандарт, живееме заедно. Веќе може година време. И супер е, да. Не планирам брак, ако некоја се пита. Друго нешто сега да прашам. Дали која ќе побара за жена, тоа ќе го направиш со изтетовирано, ќе се омажиш ли за мене на левата рак? Добра идеја. Можеш ќе размислам. Левата са, на левата не, ама... Левата, нема место на левата, мора да е на десна. На било кое место, со тоа ќе знаеш дека си го добил судбоносното да. Или ќе имаш подсетник за судбоносно не. Да. Не размислуваме на таа вариант. А ако каже не, значи залудно и статовирано ќе се омажиш ли за мен. Може да го искористиш на друга негде. Сигурно, ќе стоја. Јас мислам дека ќе стоја, да. До 40 дена, да, ќе стоја. А. А на кој јазик ќе биде тоа, на македонски? Латински, брат, са да се помаче. Значи, да мора да се фокусира, да е тука во моменто, ако направиш на македонски пример, ако напишеш, брат, това ќе биде као, да,
А така, мора да има нещо. А паше да види, и не. Да, или не, ама така мора да даде се от себе, да дозна. Да, да изпитуваш, що значи те това еш. И кога ки изпита, ке те прашиш, дали това навестина значи, дали ки се омъжиш за мене, и ти ки кажеш, епа, дали ки се омъжиш за мене. И тук, мислам да ки видиш най-оригиналният човек, кой ще има побарно твоята девойка, своята девойка за жена. Би трябвало. Да, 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 да. Ти имаш много луди идеи, брат. Да. Това ми се арес. Можно е ти да трябва да поработиш неко книга, а? Шо ки кажеш? Да работам на книга? Да. Имаш добра идея, шо? Не. Работам я на емисия. Снимаме. Не е книга. Значи... Оставвам некои несвързани праши. Кой што заслужува да добият отговор. Да, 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 да. Лазо, да те питам нещо, бе. Кажи, брат. Що те е умилено пиене? Пивци. Браво, браво. Арм, арм. Браво, браво. И сакам сега едно прашене му поставам така, докато е внесен во работата. На што мисли додека работи? Мислам дека стварно немам поема, брат. Одлетан сум негде ново надалеко. Снимаш? Може. Продължуваме понатаму с дружението с Даниел Ангелов. Видовме в предходното, или ке го наричам пръв дел това от нашата емисия, да. Кой ще го снимам в твоето тату студио или продавница, както се вика оригинално това? Що, е, про, що продаваш? Студио. Продаваш нещо? Продавам уметност. Значи продавница. Да. Вчера малко прочитах на Google, що да кажем, разбираш. Не съм за толкова едуциран. А сега, как се вижда, ти си сега тетовирач или как? Тату артист. Ама тетовирач по-симпатично изгледа. Тетовирач, разбираш. Баш това ме интересира, како да те представам. Даниел Ангелов, тетовирач от Струмица. От Струмица си така. Да, от Струмица. Да, оригинал, устовари. Живееш горе? Чифлик. Мал. Чифлик мал. Инако да кажем, ева малко да се отдалечим от тату уметността, дека ти предходно си се занимавал со музика и тоа со рап музика, дори имаш и авторска песна. Се работи за една песна, кој што јас ја слушнав малко по андерграунд, со андерграунд примеси, така ли ке му дојде? Да, да, да. Му звон телефон, насред рап. Насред. Да, ви кој? Дебелата бичка Алекс. Имавме мал прекин на разговора за тоа што да се јави некој додека ние разговаравме. Значи прашањето ми беше за музиката, значи освен тоа што се занимаваш сега со тату уметност, значи со тетовирање, претходно си бил и музичар, ако може така да се нарече. Се уште се занимаваш со музика, знам дека свириш гитара, меѓутоа тогаш си пробал да бидеш малку, да почнеш професионално да се занимаваш, ако може така да се каже. Така ли ке му дојде? Па со рап музика уствари се занимавав 9 години.
Да, беше че интересно. Си рапер. Рапер, да. И имам безброй песни, в стоари, не една. И аз една да, знам. Да. Или та беше най-познатата. Най-позната. Не, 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 не. Та беше последна, в стоари. Последна, а пред това имаше доста. Последна, между другото, това беше пред 5 години, така ли? Повече. 6. 6, така не. 6 години. 6-7 години, да. Защо? Застана в тъсото. Това заради това, що оствари го рап, музиката няма пари. Беше интересен период. Па не ли рапът е това? Не, е, не е трябва да бъде комерциален. Да, аз се съгласвам с това да се работи за любов, али трябва за екзистенция, некои трябва да ти плаки и сметките. А с татуирането работеше в исто време, кога беше музичен рапер? Да, или? Да, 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 да. Значи отвори професионално студио, сосите екстрионатра, гласова така, сон на секой рапер оствари. И мега време унатре, оствари, со другарите, екипата, що бяхме у D&D Production, и си се татуирахме. Кажи, кои са тия луги? Кои са тия луги? Саша, Амеба Бенд, мислам да кажеш. Саша Митев. Митев, да. Беше во едно от нашите емисии, Шанк. Шанк, беше? Снимахме, защото настъпуваше над звездите на Грант. Да, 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 от той период оствари ние се дружим. Атрактивно шоу. Да, атрактивно. От той период престана да се дружи с Саша, защото той почна да настъпва на такви шоу. Да, не правеше моя бед, да, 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 сцена. Да, внатре беше и дистенция. Епа, нищо не направи да ти кажем, нищо не нищо направи. Не направи. Да, сега може да го да, ако направиш. Да. Не, с Саши сме до ден днес добри приятели и си се дружим, си уживаме. Е, он настапува с отия на говица сръвски. Добро, да, и така, така и се дружиме, е кой пие, кой пие. Да. Значи ти продължи с татуирането и ева сега си веке длабоко навлезен в това. Струмица има, мислам, си само ти моментално или имаш още еден? Знам, е не еден от нашите, имахме ние предходен гости на Георги Ичев, мегуто той веке не е тук, не твори тук во Струмица, замина во Чешка. Работи во Прага, в Блади Блутато, студио. Да, и моментално во Струмица сме двайца, да, па си работим, живаме. Има много, що работят по дома. Но все пак се съдружим и си имам. Со повекето оствари. Повеке бея. Да. Меѓутоа, да. Сите нека да замина. Дали тоа значи дека и ти може би целиш да заминеш, да ја напуштиш Струмица некаде во по-голем град, ако е во Скопје може би, или во некој друга држава? Не. Значи сега сум овде. И супер ми е, моментално, добро ми е. Да, меѓутоа правам много без... За иднина. Да. Да, иднина. Не, сам супер. Сам си тук, пеевете снимам. Да, да. И тук си, брат. Може би сме в Холандия негде. Имаш някой такъв си? Не, значи работам като гест артисти на повеќе места, пример, во Европа. Пример, Германия, Сумпатово, Швейцария, Австралия и така. И така натаму. Али, главно си работам от. Значи, супер. Няма заменувани инструкции, имаш дело като за се трайно, държите. За трайно. Не планирам. Бие моментално. Да, да, да. Кой ќе се сменат времењата на полошо, може би ќе размислиш различно. Ви сега, ако за да се смени на полошо, свари тоа не може така. Треба луѓето да не се татуират. Да, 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 да. Значи, имаш сезони. Да се врати тоа старото, от кога само војска се татуира. Да. Тогаш или у затвор. Тогаш бил у затвор, свари. Би работал за цигари. До бизнесмен. Има ли некој ева посебен стил со кој што се ти презентираш? Какви стилови има во татуирањето? Има ли, например, некоја мода во еден временски период? Ева, например, оваа година, па предходно имало друга мода. Какви се тие моди? Ева, да ни кажеш малко повеќе, да не запознаеш. Види сега. Се да диктира Запад. Пример. Од овде, многу луѓе гледаат Запад, како се дешава, што се дешава. Познатите певалки. Да, и да, пеачи актери. И пеачи актери, што носите. Тие, у ствари, копираат се и свашто. За мене тоа не е оправдано, значи секој треба да си има своја креација или делумно, па ние артистите, у ствари, да га развиеме и да направиме своја дело. Мастерпис. Значи ти прво ги црташ татуважите или ги взимаш од некои слики и па им ги нудиш или некој сака тебе ти нешто лично од тебе да направиш, па ти тоа го црташ тоа, па го пренесеш на нивното тело? Зависи од желба. Значи желбата на клиентот у ствари ти е индивидуална,
Значи некој сака уствари точно копирано, некој сака свое дело, а некој веќе има нацртано, па ти носи, така да е. Значи има доста кои носат своја идеја во главата, знаеш? И ја носат во главата, да, и ние ганг на маса, да, ја ти, да, да, и ти, да, треба да ја направиш, да ја изреализираш. Да. И во првиот дел од нашата емисија кажав, те прашав едно прашање, дали има некоја тажна приказна на некој од твоите муштери да ја пренесеш со слика на неговото тело, ти речи дека ќе размислиш, да, и ќе кажеш понатаму, ева дојде моментот. Да. Да, да, да. Како беше тоа? Што кажа дека мајка му и татко му загинали во вселенско летало, па да, тој да, да, да. На пат спрема Марс, да, таму метеоро, оно, и така цртав на лово ствари. На лово, на метеоро. Значи, о, тоа е таа тажна приказна, така ли? Ова за малце. Јас ти благодарам и за крај само ќе кажам дека сега ќе видиме едно видео кој што не е поврзано со со татуирањето, ама добро видео. Добро, да, видео, добро, да, видео, да. Значи доживотно да пробам, нема ништо така да направам. Значи, не, видеото нема недопирни точки со татуирањето, се работи со еден струмичинет кој што од пола терен постигна кош, се работи за Зоки, Майк Биби, Зоки, поздрав, и да, тоа е се од нас, така ли, Дани? Да, да, да. Благодарам. Да. Ја настапувано устварио некој бар со Миша Шамара, Бугарија, Бикша, има стемано со Snoop Dogg песна. Да, добри времена беа. Кој има стрелно пред... стоп до? Миш Шамар? Миш Шамар, јасно, да. Се, ти бе. Да. Не, јасно. И беше уствари за тремата на биенто. Значи, брат, толку много се упијах, за да може да излезам от имаше 900 човеци внатре. И лудница, лудница. Значи, пиен кокал. А кој песна? Кој песна? За кој песна настапува? Брат, не ми се познат на мене песто, ствари. А со кој песна ти настапува? Непобедливи информации и струмици имаше на песто. Многу луда работа. От вашата песна? Да, да, да. D&D Production. Јас мислах да немате некоја соработка со Миша Мар. Па ние още си се дружиме, виж. Значи пријатели сте? Значи пријатели. Да, цела екипа, да. Да, да, да. Мора да удържиш тако. Некоја информација за моторот позади тебе, тука се наоѓаме во едно култно место во Струмица, да. TNT кафе, мислам дека се работи за моторџиски клуб, така ли? Да, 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 да. Али, во ствари, секој е добро дојден, атмосферата упушена. Едино место. Дали си моторџи? Бивши, ама планирам во ствари да си пак да влезам во тие води, пак ќе видиме. Треба да имаш мотор, а имаш мотор? Немам, ќе си купам. Значи, кога ќе си купам, станеш моторџи. Сега сум бивш моторџи. Имаше што, Веспа? Не, Томос, брат, ти после хамачи. Да. Имаш информација за чопер? Да, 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 кастом. Кастом чопер. Многу лудо. Многу лудо, али па и многу полудо стое на објекто. Свари го давате шмек на рок кафе. И това го сваря едино место, така ще можеш да бидеш опущен. И си живеш, така ли е? Ти ще кажеш, а? Нека живо биш. Ма... Най-интересно мега тие мотогрупи, мотоклубови и така натално, значи дружбата е много интересна. И почетта го сваря. Да, това е доста интересно. Колку пари заработуваш месечно татуирањето? Ајде да се. Това е уствари тајна, не би сакал да се. За и дали излегува една скромна плата? Па јас сум скромен, не. Не. Не, не. Скромна плата од 500 евра. Има доволно, за екзистенција.
Ама за точната сума не би сакал да говорам. Сепак... Прикак, знаеш, може да ни кажеш как се движат цените на татуважите, има некои посебна... Пример, Македонија не се наплаќа на саат, нигде. Свари, колко шо ја знам мегу моите колеги, сегде со некоја стар цена. Е сега, у Струмица, кај мене, стар цена ти е 1000 денара, 1000 денари. Под некти спаѓа стерилна игла, тоа што ти е у студиото, стерилизација, дезинфекција, потрошен материјал, ствари. Да. От прилика. Да се покрие. А колку е во странство на час, како му дојде? Зависи. Имаш негде 60 евро, 80, 120 евро. У Швейцарија сум работа за 150 франака на час. Са. Да, са. Ако е повалко од час за 15 минути, колку? Се оценува, значи се наплаќа на саат. Ако ти е по-голем дизайн дек, ще треба пример еден или повеќе саатове. А ако ти е по-мал дизайн, значи се наплаќа на димензија. Пример, на запад, маленки татуважи ти се со фиксна цена. Пример за у Германија, у едно студио 10 на 10 см ти е 280 евро. Така да. А на саат се наплаќа по 80. Да, благодарам. Бил ли ти кажем вец? Ай кажем вец за край. Женето одна мажо и вика, оти им чувство, от едното дете го сакаш повеќе от другото и вика, на кого мислиш, на Лазо или на това дебелото? Деба смей се, не е интересно. А рапър? Металици изиграл. Добре да стим. О, не съм опилка. Айди. Пластаме ли? Не се знам. Па, не се знам. Сега се имаме и подписавата работа. Господи, това е твоята нас. Сма, брат. Ай, ги дам по-спешно. Айде.